врска со протестите кои се одвиваа во Тетово и кои за жал ескалираа со насилство, Министерството за внатрешни работи ги превзеде сите мерки во функција на откривање на поединци кои се однесуваа агресивно и ги нападнаа полициските службеници и практично по завршување на процесот на идентификација комплетирани се 10 кривични пријави кои ги опфаќаат лицата кои најагресивно се однесуваа во толпата. Кривичните пријави се однесуваат на учество во толпа која има намера да спречи службено лице во вршење на службено дејствие. Со оглед на тоа што утрово имаше повеќе прашања до нас кои се однесуваа на конкретен сторител, дали со кривичните пријави е опфатено лице кое директно напаѓа полициски службеник, тоа лице е идентификувано и дополнително со другите лица, сите тие ќе добијат кривични пријави. Инаку сакам да потенцирам дека делото за кое ќе одговараат има запретена казна од 3 месеци до 3 години затвор, а организаторите на ваквата група имаат запретена казна до 5 години затвор. Ние не правиме разлика кој е оној кој ги постира сликите или повиците со содржина која повикува на нетрпеливост, на насилство и агресија. Секој што ќе го прекрши законот или што ќе се однесува на начин што не е во согласност со прописите, ќе биде санкциониран. Така што идентични се повиците и на едната и на другата страна и третманот е идентичен.